Празно пред откупниот центар за тутун во општина Карбинци. За само четири дена откако започна откупот на тутун, овде се откупени околу 4,5 тони тутун. Граѓаните чекаат подобри времиња и повисоки цени за да го продадат својот тутун. Ваквата слика на терен е иста четири дена, од понеделникот, кога впрочем и започна откупот на тутун во Карбинци. Од откупниот центар велат дека граѓаните не се задоволни од цената и додаваат дека затоа, но и заради временските прилики уште не го продаваат својот тутун. Производителите на тутун од карбинските села пак децидни дека цената од околу 370 денари за нив е неисплатлива. Работат ден и ноќ сите членови од семејството, а цената не ги покрива ни основните трошоци за живот. Бараат цената на тутунот да биде од 500 до 600 денари, за да може да се продаде и до година да се сади повторно. Во спротивно, велат, нема да има тутун по нивите во Штипско-Карбинскиот регион. Моментално, ама од оваа цена не сум задоволен и не мислам и да го дам. Ако и да го дам, до година нема да го садам. Не, не, до кеска од 2 сатот да береш тутун. Нека дојде министерот, нека го работи таа работа со нас, нека виде како се работи, нека повеле и ние да му нудиме таа цена на него. Ако биде задоволен, нека понуди, он нека биде, нека работи. Има по 4 тона имам, ја може. Како лани исто може толку имам. Ама не сум задоволен овај цената што ми ќе даваме. Нека остоја. Не, за, ја мислам 500 на луготе, 600, 500 на доле луготе нема да остава. Имам и две ќерички, одат по школа и доаѓаат по вечер, одеме тутуно. Исто син му оде работа, доаѓаат дено 4 сатот, после стануваат 8 до сабајле по бере тутуно. И сега сакат ќе работат. Кој ќе работи? Нема шанса ќе работат. Доле-горе за 5-6 тон има оваа година. Виде, Господ даде и бераме, виде. Ич, ич не сме доволно. Еми за 500, 600 динара, ич не ми се плати тоа. Од откупниот центар во Карбинци потенцираат дека сѐ уште е рано и дека дел од центрите уште не ни започнале со откуп. Се надеваат на добра година и квалитетен тутун.